Еден од најуспешните и најпечатливи британски електробендови Кошин пристигнува во Скопје со самостоен концерт, со кој групата прославува 25 години кариера. Како дел од програмата на 26-то издание на Таксират фестивалот, овој концерт ќе се одржи на 18 октомври во Младинскиот културен центар, предводени со извонредниот глас и енергија на харизматичната пејачка и текстописец Шиан Еванс, бендот Кошин ја стекна светската слава благодарение на хитот «Hide You» од платинестиот дебитански албум «Resist», а следува и кросовер хитовите «Catch», «Hungry» и «All in my head», кои го вивнаа бендот на врвот на најрелевантните светски топ листи. Нивната кариера број 5 студиски албуми со кои стекнаа репутација на култен представник на музиката од почетокот на веков. Неколку години паузира од турнеите, па Шиан Еванс ја искористи паузата за да ја канализира својата енергија и од сосема нова перспектива да внесе новости во настапите на бендот во живо. Достигнувајќи ново ниво на страст и длабочина, таа ги доведе музиката и настапите на оваа група до совршенство. Во полн сјај се вратија на сцена во 2019-тата, појавувајќи се како еден од главните изведувачи на бројни британски и европски фестивали, како и настани од светска класа. Од тогаш групата ги одржа некои од своите најдобри концерти, а следна пресвртница беше извонредната турнеја од 2021-та и исклучително успешните настапи со изменет состав. Нивните енергични, страстни и моќни настапи собраа одлични оценки од критиката и заклучок дека бендот сега звучи подобро од било кога. Шиан успева одново и одново да плени со својот беспрекорен вокал, безграничен ентузијазам и енергија, а моќта на нејзината музика е усогласена со нејзината уникатна појава и харизма на сцена. Од настап до настап, групата Кошин успешно продолжува да ја зацврстува својата несомнена репутација како еден од култните бендови на своето време. На концертот на 18 октомври во Скопскиот МКЦ, Кошин ќе ги изведе најдобрите номери од својата 25 годишна кариера. Билетите се веќе достапни онлайн и во продажната мрежа на МК Тикетс. Концертот на Кошин во Скопје е дел од програмата на 26-то издание на Таксират, во чии рамки македонската публика има прилика да биде дел од бројни музички случувања, како неодамно одржаниот одличен концерт на хрватската група Бркови, потоа предстојните концерти на Свемирко на 16 ноември во Станица 26 и Апокалиптика на 29 ноември во арената Борис Трајковски, но и многу други пред главната фестивалска вечер, кои наскоро ќе бидат објавени.